Законско уредување на ученичкото учество во Законот за средно образование. Ова е темата на локалните дискусии кои се реализираат во Тетово, а ги спроведува Институтот за развој на заедницата. Целта е да се иницира структурирано учество на младите ученици и младинските организации преку граѓански дијалог со релевантните донесувачи на одлуки. Денеска се одржа трибина за средношколци, додека пак утре можност за дискусија ќе имаат возрасните. Во рамките, значи, на проектот се предвидени повеќе локални дискусии низ Република Македонија, меѓу кои и градот Тетово. Едната од дискусиите ќе биде за средношколците, тоест таргетира средношколци. Другата локална дискусија таргетира возрасни, како што се професори, родители, претставници на граѓански здруженија, претставници на одделението на Министерството, на подрачно одделение на Министерството за образование и наука. Целта на проектот е да се иницира структурирано учество на младите ученици и младинските организации преку граѓански дијалог со релевантните донесувачи на одлуки, за да се овозможат правни можности за учество во образовните процеси. Во рамките на дискусиите се презентира истражувањето на Коалицијата на младински организации „Сега“, кое дава осврт на актуелните политики за потребата од регулирањето на правото на учество во процесот на донесување одлуки во средното образование. Досега нема доволно вклученост на средношколците во тој процес, вели Предраг Карамфиловски од ИРА за Тетово. Целта за организирањето на овие локални трибини е затоа што досега немаме доволно вклученост на средношколците при процесот на носење на одлуки и пред се немаме рамка во која што тоа нивното организирање во одредена организација тоа би било регулирано. И затоа е целта како пред се да се запознаат и тие да бидат консултирани не само за обични работи како што се екскурзиите или на униформата која што треба да ја одберат, туку да учествуваат при креирањето на наставната програма, при креирањето на часовите, односно одлуки кои би имале суштинско значење и поголемо влијание врз нивниот образовен процес. Сега за сега главните двигатели на средношколското организирање и влијанието, значи подобрувањето на нивната ситуација го имаат невладините организации. Ние се трудиме сега државата да биде главниот гарант и преку правна, значи преку закон да им го обезбеди правото да учествуваат во образовниот систем. Вакви локални дискусии се организираат низ повеќе градови во Република Македонија, од кои ќе произлезат препораки како краен продукт.